Со обележување на трасата на 8-те улици започнува проектот што Општина Пехчево одамна го најавува, целосна реконструкција на 3 километри улици во градот Пехчево. Изведувач на работите ќе биде фирмата Жикол, која до средината на летото ќе треба да ги реконструира овие улици. Можам да најавам дека од оваа недела почнуваме со обележување на трасата на 8-те улици кои што еве веќе да не речам цела скоро втора година како ги зборуваме, значи конечно почнуваме со имплементација на овој проект и во наредниве 4 месеци ќе бидат би требало според договорената динамика со фирмата да бидат завршени. Значи фирмата Жикол Струмица и изведувач претходнава недела ги воведовме во работа и почнуваме од со реални активности. Според овој проект, целосно ќе бидат реконструирани улиците Моша Пијаде, Гоце Делчев, Маршал Тито, Ванчо Китанов, Страшо Пинџур, Првомајска, Пиринска и улицата Буковик. Овие улици ќе бидат комплетно реконструирани со нов асфалт и дополнително од по една страна, во зависност од улицата или од двете страни, ќе поставиме тротоари. Средствата во висина од 260.000 евра потребни за реконструкција на најавените 8 улици се грант средства обезбедени од Европската Унија преку ИПА пристапните фондови, а истите се администрирани според правилата на Светска банка.